големите акумулации се празни, односно се пълни околу 30%, така да нема опасност за некои големи поплави во наредниот период, но малите акумулации се во најголем дел полни. И утре ќе имаме специален состанок за координација на малите акумулации. Министерството за внатрешни работи вчера интервенираше во две населени места, и тоа во Кумановско, каде што специалните единици праве евакуација на едно семејство. А исто така вчера околу 20 лица од МВР учествуваа во правење на вештачка тампон на или насип на реката Отиња кај Ново село. Најголем број од машините се сконцентрирани во Карбинци, бидејќи още етене локалниот пат кој води до населеното место. Има два регионални патни правци кои се во прекин, но има алтернативни патишта по кои се движи населението, така да нема одсечени населени места кои приоѓаат преку регионални патни правци. Тоа е во Злетово. Железничкиот собреќе од вчера од 20 часот е во редовен собреќе. Пред се беше надојдена река и заради безбедност на патниците железничкиот собреќе за 10 часа беше во прекин. Не се работеше за обилен дожд, сепак има дел од поплавени површини, се работи пред се за земеделски површини, нема настрадано поголем број на куќи. Има оштетено дел од локални и дел од регионална патна мрежа.